Април го прегази март по бројот на невработеноста, која сега се движи по прав пат, што и го отвара короната. Потврдата стигнува од Валентина Дисовска, претседател на Здружението на бизнис жени. Секој ден си го поставуваме истото прашање, како да ги задржиме вработените. Ние немаме силно стопанство за да поднесеме криза од месец или два, а при тоа да делиме плата. Сите се погодени, но најмалите најмногу. Тие сега се пред банкрот и затворање. Изјави Дисовска. Во оваа реално сурова приказна се вклопуваат сите градови, а статистиката на новите невработени изгледа вака. Короната во Штип клуч стави на 222 работни места, во Берово 28, Виница 26, Делчево 62, Кочани 199, Пробиштип 24, Радовиш 103 и Свети Николе 53. А кога работните места ги снемува, на нивно место кризата доаѓа трчајќи. Очекува се кризата и тоа тешко ќе биде за младите, поготово. Па мислам дека ќе има. Ега да нема, ама по мое ќе има. Тешко ќе биде и за вработените, и за пензионерите, и за стечајци, за се. Според анализите на Светска банка, Македонија ќе има сериозни проблеми и за една година од сега се прогнозира удвојување на бројот на невработени.